Почитувани, добар ден. Гостинка во неделното интервју на Радио Слободна Европа е претседателката на Македонското здружение на млади правници Бојана Божиновска Силјановска. Господја Силјановска, до неодамна 8 март во земјава во македонската јавност се третираше како празник за прослава во кафеана или евентуално како ден на цвеќето. Но во вашата канцеларија претпоставувам дека тоа изгледа малку или можеби многу поинаку со жени кои што од вас бараат итна правна заштита. Каква е правдата за жените, особено жените жртви од семено насилство во земјава? Токму така, ние 8 март го славиме, не можам да кажам дека не го славиме, меѓутоа го славиме на многу поразличен начин, заради тоа што имаме многу поразлични, односно имаме соодветни сваќања заедно со другите наши колеги од невладиниот сектор, па и од институциите кои што се заедно во борбата, за тоа што значи правда за жената и што значи реално остварувањето на правда на жената во нашата земја. Не можам да кажам дека сме на ниво каде што правдата е во целост задоволена и тоа го потврдуваат во суштина настаните за кои што неминовно денеска ќе мора да разговараме. Односно, родово базираното насилството врз жената и воедно семејното насилство, за жал, излигува дека е се поприсутно во нашето општество, во државата, а тоа во суштина се должи на недоволната итна пред се реакција на институциите, тоест кои што треба да делуваат заеднички и во кореспонденција. Така што од тука би можела да изведам заклучок дека правда во земјава се достигнува многу тешко кога зборуваме за правата на жената. И тоа е од повеќе аспекти. Не е тука само родово базираното насилство, меѓутоа секако дека пред се мораме да ги спомнеме правата на жртвите. Имајќи ја предвид последната трагедија на Ивана и Катја, која е вашата проценка колку земјава е безбедна држава за жена што одлучила да пријави дека е жртва на семено насилство? Трнлив е патот на една жртва кога пријавува семено насилство и тоа не е само, морам да споменам, заради тоа што институциите во целост не си ја вршат работата. Секоја чест на исклучоците во институциите ние си уште имаме навистина големи професионалци. На почеток тука и сите ние имаме нека одговорност во смисла на тоа каков е општествениот наратив кога станува збор за жртва на семено насилство. Па оттаму самиот почеток жртвата да се одлучи да го пријави насилството е голем исчекор за неа, заради тоа што на почеток се судрува со големи стереотипи и дополнителна ревиктимизација во смисла на тоа дека таа најчесто се чувствува дека придонела некако за да тоа се случи или дека едноставно е во положба каде што мора тоа да го трпи. Понатаму, кога на тоа ќе додадеме дека ќе се соочи со лавиринт од институции и неколкократно враќање за да се донесе правиот документ, особено кога зборуваме за не секогаш целосно видлива форма на насилство, зборувам со око видлива на прв поглед форма на насилство, што е многу важно да се знае, особено со наративот кој што се воведе деновите. Тоа значи дека за полицајците видливо насилство е само ако има мудрица на лице. Во превод. За полицајците што е видливо насилство, најубаво ќе бидат тие да одговорат, меѓутоа точно така некако се воведе на новиве дека зборуваме за видлива телесна повреда, а ако го читаме кривичниот законник, факт е дека тој не многу точно дефинира што се подразбира под телесна повреда, меѓутоа казнената, да речам, доктрина, коментарот на кривичниот законник, телесната повреда гледа многу пошироко од тоа дали само видливо има нешто. Дури и доколку жената имала некакова, ова се однесува на било која телесна повреда, меѓутоа сега во контекст на жените, дури доколку имала некакво нарушување, а со насилството се придонело кон тоа истото да се влоши, значи повторно имаме вид на телесна повреда кој што на прв поглед секако дека не би била видлива. Меѓутоа тука, во суштина, жените многу често, заради тоа што претрпуваат и психичко насилство или пак насилство кое што е телесно, меѓутоа не е на прв поглед видливо,
се доведуваат до улога да тие треба на почеток да го докажуваат насилството за да може да си пружат заштита која што инаку и законски треба да им следува. Во тој контекст, од вашето досегашно искуство со работење со жени кои што биле жртви на семено насилство, каде системот најчесто потврла кога треба да се заштитат нивните права и кога треба да им се обезбеди безбедност? Знам дека јавноста веројатно во моментов очекува некој конкретен одговор, кој што секако јас сама по себе не сум надлежна да го дадам, меѓутоа вистината е дека нема одговор каде што ќе може да впериме на еден со прст. Зборувам ниту на само една институција, а не пак на само еден службеник. Вистината која што е за мене лично, не само за Македонско здружение на млади правници, е дека ние премногу се навикнавме да ги нормализираме работите, а тоа се случува во суштина и кај луѓето што работат во институциите. Заради тоа што кога зборуваме за систем, ние мора да сме свесни дека тоа не е нешто фиктивно, туку системот е составен од луѓе кои што живеат во истата земја каде што живееме и ние. Тоа е првата работа. Втората работа, ако гледаме правно, заради тоа што вие ме каните преценили како правник, вистината лежи во тоа дека системот потврла во координираниот пристап на институциите пред се во пружањето на итна заштита кога станува збор на жени жртви. И тоа е многу убаво опишано во законот и законското решение кој што го нуди законот за спречување на насилство врз жените и семеното насилство. И во суштина ние предначиме во носење на вакви закони, особено ако гледаме во регионот. Исто така и протоколот кој што е поврзан со овој закон, тоа убаво го опишува, меѓутоа колку институциите навремено ги следеле овие законски решенија за пред се заштита, а потоа да навлезат во процесни действија и почитување на другите закони, како што се Казнениот законник или пак Законот за кривична постапка, е прашање. А од друга страна, ние имаме совршено предвидени принципи и стандарди, токму во законот кој што пред малку го споменав, кој што во самиот наслов кажува спречување на насилството. Значи, законот многу убаво определува дека таму треба да имаме координиран и итен пристап на институциите со строго определени законски рокови со цел пред се жената да се заштити, а потоа да се премине во постапување кое што е потребно. Во тој контекст, како што велите, на хартија стандарди има. Што е тоа што им недостига на институциите за да ги спроведат тие стандарди во пракса? Прво морам да споменам дека во правото постапување во спротивност на интерес на некој што треба да биде заштитен или пак не постапување е едно, сами исто. На институциите во суштина им недостасува многу. Значи ние не може да зборуваме дека вработените во институциите сами по себе се криви, туку државата генерално треба ова да го стави на приоритетна листа за да можеме да зборуваме дека вистински ефикасно се обидува да донесе некакво решение на проблемот што очигледно е присутен во општеството. Имаше многу интересна парола деновиве на социјални медиуми која што многу силно лично ме потресе, вели ние сме кроток народ, ама сме трети по фемициди во Европа. И тоа е вестината, заради тоа што јас верувам дека секој од нас се перцепира како топол, кроток народ, меѓутоа од друга страна бројките, статистиката покажува друго, дека жените во земјава и такако не се така сигурни кога станува збор за насилството кое што се извршува врз нив. Сега, за институциите да можат, како што велите вие, на вистина да си ја вршат својата должност и да си ја завршат условно кажано работата, им се потребни многу работи, меѓутоа пред се им е потребен човечки кадар, значи им недостасува, потребно им е зголемување на капацитетите и обуки. Значи ние не може да зборуваме дека сите полицајци не се обучени, доколку не се. Значи доколку некој оди на терен за пријава на семено насилство, а истиот не е обучен да препознае и да спроведе проценка на ризик, што се испоставува дека во суштина е најкритична, а таа е добро опишана и во подзаконските решенија, постои правилник, значи Министерството за внатрешни работи има ваков правилник, како што кажав, предвиден е координиран пристап со центрите за социјална работа и така натаму.
во суштина ништо не сме направиле. Ние сме донеле некоја законско и подзаконско решение, што на нас правниците навистина ни се чини дека е во голема мера соодветно, меѓутоа имплементацијата не е. Дел од активистите и од правниците кои што застапуваат жртви од семејно насилство во судски процеси тврдат дека честопати полицајците ги наведуваат жртвите наместо пријава да поднесат поплака и со тоа го заобиколуваат законот и постапката која што би следувала понатаму доколку жртвата од страв се откаже од понатамошно гонење. Колку е тоа од вашето искуство потврдено во пракса? За жал имаме такви примери каде што жртва била да пријави семејно насилство, односно сексуално или друг тип на родово базирано насилство, а истото било примено како поплака или пак дури имаме посведочени некои форми на дискриминација, па имаме некои прекршоци за нарушување на јавниот ред и мир, кога станува збор, да речеме, за понеинформираните или пак помаргинализираните групи како што се жените ромки. Ова не е секогаш случај. Министерството за внатрешни работи и обвинителството долго време укажуваа на тоа дека има проблем во поведување на постапките кога зборуваме за кривичниот законник, кога зборуваме за настаната телесна повреда. Значи да не одиме на другите дела кои што се поврзани, каде што имаме квалификаторни облици на семејното насилство, туку да зборуваме за телесните повреди кои што во суштина се нели статистички најчестите повреди кои што настануваат при едно физичко или пак психичко насилство. На 6 февруари влезе на сила измената на кривичниот законник, каде што повеќе немаме поведување на постапката преку предлог, што значи дека постапката се води секогаш по волја на странката, односно на жената во случајот, и со ова во суштина ќе имаме и веќе имаме постапување по службена должност на институциите. Меѓутоа тука пак ќе се отвори прашањето каква ќе биде имплементацијата на ова новина, да речам, во законот, заради тоа што ние од правен аспект очекуваме дека ова навистина треба да ги реши барем поголем дел од проблемите, ама од друга страна ако повторно имаме заведување на само поплаки или избегнување на тоа како да ги подведуваме да не ги подведуваме, односно како кривични дела, насилствата кои што се извршени во жената, тогаш пак ќе се вратиме на истото. Кога зборуваме за системот, колку државата реално вложува во бесплатна правна помош за жртвите? Доаѓате во за нас можеби најважното прашање. Како што кажав, ние како организација нудиме бесплатна правна помош и сме веројатно првата организација која што е регистрирана во Министерството за правда. Но реалноста е дека ние како држава веќе 5 години немаме објавено повик за грант, која станува збор за бесплатната правна помош и генерално сме зависни од донатори, односно невладиниот сектор, кој што исто така треба да постапува координирано заедно со институциите со цел спречување на ваквиот тип на насилство, во суштина не е поддржано државата, туку зависи од донатори во целост и од проекти кои што ги спроведува. И тука не лежи само проблемот е во многу други ствари, а тоа е дека и во Македонското сдружение на млади правници конкретно, иако делува на национално ниво, сепак не може да стаса до секоја една, за жал. Па од тука ние затоа и многу често се координираме и со други локални организации кои што имаат поголем пристап до жените кои што теренски ги среќаваат, да речеме во руралните средини, каде што една жртва не само што нема директен пристап до нас, физички она возможно да стигне до нашата канцеларија, заради тоа што многу голем дел од руралните средини и од другите градови немаат редовен или воопшто немаат јавен превоз. И тоа е огромен проблем и повторно задира во темата како се попречени правата на жените, па и на жените кои што се жртви посебно. Многу е важно да се спомене дека кај нас насилството го има се почесто е детектирано, меѓутоа и насилството прогресира. Па ние од нашите примери можеме да видиме дека многу често едно насилство кое што на почеток било семено, пришло во друг тип на насилство, сексуално, па дури стигнало и до трговија со луѓе. Така што на жртвите им се потребни итно услуги и сервиси
кои што ќе придонесат кон нивна подобра благосостојба нели и заштита, а ние тука како земја кубуриме, да кажам, со шелтри, доволно легла, сервиси, плаќање на сервиси од страна на државата кон невладините организации кои што ги пружаат и така натаму. Во тој контекст, што би се случило хипотетички ако еве и тие грантови од странските донатори згаснат, се намалат? Ако згаснат грантовите од странските донатори, прво тоа ќе биде крак во многу области, вклучувајќи во постапувањата на државата, да кажам, не само на невладините организации. Меѓутоа, тоа дефинитивно ќе значи немање пристап до правда за жртвите, заради тоа што еве ние конкретно како организација преку проекти во суштина обезбедуваме и пружање на бесплатна правна помош за жртвите, а и освен тоа што ја пружаме примарната бесплатна правна помош, понатаму преоѓаме и кон секундарна доколку тврдиме дека е потребно. Исто така се јавуваме многу често и како придружници на жртвата во тој институционален лавиринт кој што го споменуваме. А од друга страна и се ставаме во улога на првичен застапник на човековите права на жртвата, заради тоа што и законот за бесплатна правна помош сам по себе не е доволен за да можеме да кажеме дека дефинитивно се овозможува целосен пристап до правда. Заради тоа што законот утврдува еден финансиски праг кој што вели минимална плата и за секој член на семејството 20%. Па ако имаме жртва со 3 деца, тоа е некаде 40, да речеме, 1000 денари месечно, а од друга страна зборуваме за 4-члено семејство, каде што синдикалната кошничка велиме дека лани, на крајот на годината, беше 65.000 денари. И жртвата, бидејќи не се наоѓа, значи, под тој праг, во суштина освен времени мерки за се останато како развод, некоја наследство или така натаму, каде што би можело да се пружи некоја независност на жртвата, за да таа може да продолжи, и не е овозможено. Ви благодарам за разговорот. Благодарам, Зорана. Вам, почитувани, ви благодарам што го следате неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.